беше актуелно прашањето околу тоа дали на новинарите и на медиумите да им се забрани со закон да ги искажуваат своите мислења во информативните пакети. Па ако може да ни одговорите, дали вие го подозувате новинарите на медиаторите? Секој предлог, без разлика од кој дел, што ќе се обиде со закон да регулира професионални стандарти за нас, било е и ќе биде. Колега Моца Лева, под лјаст. Имате така информација, вие во целиот процес. Како? Да, па имаме информации од наши членови и од колеги дека во одредени медиуми се даваат пристапници за некаков нов новинарски синдикат, што само по себе не би било спорно. Она што е спорно е што тие пристапници некаде се даваат со уцени или советување дека куќата, односно собственикот, ќе ја плаќа членарината, што е нонсенс и што говори за мотивите за формирање на таква една паралелна организација по теркот на Сдруженијето на новинарите. Има една таква огледална организација која што повеќе е насочена кон релативизирање и задушување на позициите на ЗНМ. Сега предпоставуваме дека, бидејќи во предлогот на Питер Ван Хојте се спомнува можноста една од препораките да доаѓа и од новинарски синдикат, дека е тоа мотивот да се формира и некаков квази новинарски синдикат. Ние се радуваме на синдикален плурализам, апсолутно, меѓутоа синдикат кој што е формиран под закана за намалување на плата, непродолжување на договорот или советување дека членарината ќе ја плаќа оној кој е од другата страна на преговарачката маса, не е таков синдикат. Госпоѓа Чулсирис, дали вашиот синдикат може би ќе се залага за овие преговори да бидат метнати социјалните прашања на новинарите? Затоа што сега се преговара нели за медиумски реформи, но медиумски закон, се залагате ли може би колективниот договор да биде дел од тој иден пакет кој би се донел? Колективен договор не може да биде закон, но може да биде предмет на преговори. Ние, нашиот нацрт колективен договор, кој што е резултат на дискусијата на медиумската заедница, го доставивме и до преговарачот, и до политичките партии кои што преговараат. Со самото тоа, во детали, прецизно и нагледно, им доставивме решенија, не само барања за решенија, туку решенија како да се подобри економско-социјалната положба на новинарите, која е предуслов за нивното професионално и бавење со професијата со интегритет. Апсолутно немаме дилеми. Само регулацијата е потребна. Но ако сте во ситуација да морате да подпишете туѓ текст, да морате да се бавите со медиумски линч, во спротивно ќе загубите работа или привилегии или висока плата, најчесто новинарите се ставени во таква ситуација да не можат да одолеат на притисокот. Затоа синдикатот и постои. Колеги, сакаме денеска во името на Сдруженијето на новинарите и самостојниот синдикат уште еднаш да го повториме нашиот цврст став дека било која форма на владино рекламирање нема да прифатиме од сегашните разговори меѓу политичките партии. Имаме одредени спекулации и информации дека на маса е некој вид на легализирање на овие владини реклами со можност во некое догледно време да се укинат, ако веќе политичките партии меѓу себе дошле до таква согласност дека владините реклами треба да се прекинат, тогаш ние им сугерираме тоа да го направат веднаш, не со одлагање, затоа што влијанието и штетата што овие владини реклами ја имаат врз слободата на медиумите во Македонија е многу голема. Мислиме, ние сме уверени дека една од главните причини за контролираните медиуми и непрофесионалните медиуми во Македонија е токму владиното рекламирање со кој владата со пари на јавноста ги корумпира медиумите. Сакаме да го повикаме посредникот, европскиот посредник господинот Ван Хојте, да не дозволи
со негов подпис, со амин или со одобрување на Европската унија и на Соединетите Американски држави, да легитимира предлози, решенија, кои што во македонската јавност ке создадат погрешна слика, дека нешто во сферата на медиумите се менува, а во суштина се ке остане исто. Мислам дека и Европската унија, и Соединетите Американски држави имаат огромна одговорност да истраат во нивните напори со цел од овие преговори да добиеме квалитетни решенија, кои што ке имат реални промени, ке предизвикат реални промени во медиумите во Македонија. Она што се случува во зградата зад нас, лапидарно наречено преговори за медиумите, само ја покажа драматичната слика во која што сите се наоѓаме. Новинарите, на новинарите им е одземено новинарството, а на јавноста им се одземени медиумите. Фактот дека преговорите запнуваат кај рекламите за кои што имаме информации дека сега се случува, говори каде лежи зајакот, каде лежи интересот на оние кои што се представуваат како заштитници на јавниот интерес. Во парите, тие не размислуваат ниту за јавниот интерес, ниту за нашите новинарски работи, нашите новинарски стандарди, не тераат да, и не соголуваат да бидеме грабливци на гласови и на потрошувачи во интерес на парите и на бизнисот. Јавноста на Македонија тоа не го заслужува, новинарите во Македонија тоа не го заслужуваат. Станува збор за клиентелистички однос во своја суштина. И доколку тој се легализира преку некаков закон за реклами, без оглед каков е тој, тој не може да биде ништо друго освен легализирање на клиентелизмот, каде што медиумите се претворени во бизнис за продавање на гласови и за продавање на публика. Од тоа сите страдаме, и ние како новинари, и јавноста која има право на објективна, точна и професионална и непристрасна информација. Не сакајќи да им оставиме простор на разни страни да ја извртуваат вистината, ние не сме против можноста јавните институции да ги помогнат медиумите. Наместо владини рекламирање, ние предлагаме да разговараме, сме спремни да разговараме за модели за субвенционирање на медиуми. Такви модели има во многу европски земји и ние би можеле да разговараме со владата, со представниците на политичките партии, кој е тој модел од европските земји кој што може да го прилагодиме на наши услови. Владино рекламирање во ниеден случај нема да прифатиме. Принципите се основни и базични. Заштита на јавниот интерес, фер конкуренција на пазарот, еднакви шанси за сите медиуми. Тоа се принципите во кои што апсолутно медиумите во Македонија ја имаат поддршката и на ЗНМ и на синдикатот. Ние сакаме силни, просперитетни, професионални и економски независни медиуми. Има начини да дојдеме до нив и има начини да го решиме тоа. Тоа не се владините реклами.